Во престојниот период не очекува поинтензивен сообраќај, бидејќи веќе и временските прилики се други, така да дозволуваат пофреквентен, поинтензивен мешовит сообраќај. За овој период од годината карактеристично е зголемено присуство во сообраќај на пат на велосипеди, велосипеди со мотор, мопеди, моторцикли, зголемено движење на запрежни возила, на трактори, и сите тие како учесници во сообраќајот се должни да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Затоа апелираме во наредниот период, бидејќи се очекува поинтензивен сообраќај, за сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Бидејќи времето веќе, нели, рековме дека е топло, се очекува зголемување на сообраќај на пат на велосипеди, мопеди, велосипеди со мотор, мотоцикли. Затоа апелираме до учесниците во сообраќај да ги почитуваат сообраќајните правила во прописи, кога се во сообраќај на пат да користат заштитни шлемови заради лична безбедност. Исто така апелираме да се придржуваат спрема сообраќајните правила и прописи и да ги управуваат во сообраќај на пат доколку се имаат стекнато со право на управување. Ќе напоменеме дека доколку во сообраќај на пат се затекне велосипед со мотор, се затекне велосипед, мопед или моторцикл, и доколку во сообраќај на пат го управуваат и бидат сопрни, истите можат да бидат казнети со парична казна од 50 евра во денарска противредност, а доколку се малолетни лицата, иста казна ги очекува и нивните родители. Затоа, уште еднаш ќе напоменам да истите се придржуваат спрема сообраќајните правила и прописи. Се очекува зголемен интензитет и на запрежни возила, зголемен интензитет на трактори, особено по магистралните или локалните патишта. Исто така се очекува и зголемување на движењето на истите возила во приквечерието или во ноќните часови, затоа апелираме истите да бидат осветлени заради учество во сообраќај на пат, односно заради побезбедно учество во сообраќај на пат. Во градот, во централното подрачје исто очекуваме зголемување на моторцикли, на велосипеди со мотори, на мопеди. Исто така и спрема тие, мислам, спрема учесници во сообраќајот, очекуваме да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да се движат по десниот раб на коловозот, како би се избегнале несакани последици. Во наредниот период, СВР Струмица ќе превземе зајакнети мерки и активности на контрола на сите видови возило, особено внимание ќе се обрне на запрежни возила, трактори, моторцикли, велосипеди, велосипеди со мотори и доколку тие бидат неисправни, истите ќе бидат санкционирани. Ќе бидат преземени низа превентивни, низа репресивни мерки, превентивни во смисла на намалување на сообраќајни незгоди, намалување на последиците од самите сообраќајни незгоди, во кои, за жал, во голем број се застапени и таа категорија како учесници во сообраќајот.